Здраво, здраво. После подолго време, еве, се одлучив да направам уште една лекција „Учиме германски со Левел“. Некако во овој период имав премногу обврски, онлайн часови, знаете дека Левел работи со онлайн часови, освен германски и други јазици, англиски и цело време некои други обврски, меѓутоа, во пресрет на летото, на патувањата, одлучив да направам лекција поврзана токму со патување. На германски патување е Reise, додека патува е reisen. И тука ќе ги опфатам некои од превозните средства. Најчесто сите патуваме со автобус, автобус на германски е Bus. Понатаму имаме железничка станица, der Bahnhof, железничка станица. Воз е Bahn. Тука поврзано со овие зборови имаме и Bahnsteig, перон, der Bahnsteig. И број на перон ќе биде die Bahnsteignummer. Die Bahnsteignummer. Број на перон. Вагон е der Wagen. Метро на германски е U-Bahn. Значи Bahn само значи воз, а U-Bahn значи метро. И трамвај, Straßenbahn. Straßenbahn. Трамвај. Понатаму, од превозните средства имаме и авион. Авион на германски е Flughafen, аеродром, и Flugzeug, авион. Значи, Flughafen, аеродром, Flugzeug, авион. Заминува е Abflug, додека полетува abheben. Полетување, полетува. Слетување е Landung, слетување. Од превозните средства можеме тука да го спомнеме и бродот, брод е Schiff, сплав е Floss, додека пристаниште е Hafen, пристаниште. И на крајот тука од овој дел можеме да опфатиме и неколку транспортни средства. Камион на германски е der Lastwagen. Камион, der Lastwagen. Der Kühlwagen, kühl, нели беше студено. Kühlwagen ќе биде хладњача. Der Tankwagen, цистерна. И, еве, тука се сетив, можеме да опфатиме уште неколку збора, на пример, брзо е schnell, брзо, langsam, полека. Gebrochen, скршен, verbogen, искривен, abgenutzt, истрошен, abgenutzt. Дозволено значи erlaubt, или исто така за дозволено се користи gestattet, дозволено. Verboten, забрането. И на крај уште еден збор, vorsichtig, внимателно. Vorsichtig. Се надевам дека овие зборови ќе ви користат. Ви благодарам што го следите каналот на Левел Центар, заследете не, и доколку ви се допаѓа ова видео, ставете лајк, со тоа ни давате дополнителна мотивација за правење на нови видеа. Tschüss!